Добар вечер, почитувани гледачи, добре дојдовте во понеделничкото издание на Што мисли народот во овој жежок јуни, кој што го посветуваме на еден наш гостин со кој што последен пат во емисијава разговаравме прилично одамна, некаде на самиот старт на овие чудни времиња и пандемија од COVID-19. Кога имаше и непознаници, кога не ни беше јасно со што се соочуваме, кога се чудевме на и помали бројки на заразени, во меѓувреме дојдовме до огромни бројки на заразени. Но во меѓувреме нашиот гостин е активен и на други полиња, така да ова вечер ќе можеме да говориме и за пандемијата, и за стравот од вакцина или не страв од вакцина, и за политиката, и за неговата најнова книга Биотероризам и биолошки војни. Професор инфектолог, професор доктор Вело Марковски е наш и ваш гостин ова вечер. Професоре, добро вечер, добро дојдовте во Штипи во нашето студио. Добро вечер, добро ве најдов и благодарам на поканата, да ме подсетивте некаде почеток на март беше една многу убава поучна емисија у која изнесовме многу научни ставови и бевте цитирани речиси цела Европа од во многу делови од емисијата. Да. Многу делови, потоа скоро бев и на Алфа, скоро со истите информации и од таму се пренесе првин во Србија, Словенија, Хрватска и мислам дека, дури не ми се верува, дека отиде повеќе од 200 милиони прегледи. И што е многу важно, тоа е поважно што голем дел од тие научни тези се покажаа како точни, иако беше многу рано, меѓутоа науката нели знае да ја пратиме подолго време и знае да постави некои постулати кои се научни, кои нема многу осцилации лево и десно. Така да, за жал, дел од тие сознанија не се искористија, меѓутоа еден добар дел се искористија. Овие емисии има влијание, веројатно и во јавното мнение, меѓутоа и во научната мисла, после тоа се работеше многу, неколку труда напишав доктринарен еден водич за лекување на респираторни инфекции за време на ковид пандемијата. Тој труд даде овај одличен одговор, имаше во научната фела во светот, значи излезе во нашето меѓународно овај списание, македонското списание, меѓутоа многу брзо беше преземено со барање и од други светски списанија и така натаму. Така да тој водич очигледно веќе нестретнав цела година и пол нестретнав друг водич, затоа што тешко е да се направи таков водич за лекување на пациенти со респираторни инфекции. И тоа е веројатно најново, овој Ламберт Академи, овај тие се издавачка куќа го побараа, ми побараа да го направам, да го проширам, да го направам како книга со овај заложба дека они ќе ја испечатат на нивен трошок и така натаму, така да ќе ми треба овај веројатно следните месец 2-3 да го завршам и тоа. Ќе треба работа. Во меѓувреме, бидејќи реков се соочувавме со непознато на некој начин тогаш, а дури научната јавност на некој начин може би во еден дел рече и самите признаат дел од стручните лица дека се соочуваме со непознато, што се и потврди во меѓувреме, но вашите ставови наидоа тогаш дури и на некојаш на некои реакции кои што беа во стил дека се негативни, дека потикнувате нешто. Како гледате од овој аспект на тие реакции? Некој дека професорот Вело Марковски антиваксерски ставови, не знам, така бевте обвинувани. Како гледате на тие обвинувања од денешен аспект? Па, обвинувањата за вакцините стигнаа многу покасно. Значи, од почетокот не зборувавме воопшто за вакцини. Так, да. Може би беше добро по повод ете така некаков јубилеј од година да направиме некаков, не знам, микс од таа емисија со ставовите да ги извадиме и да ги коментираме, бидејќи мислам дека скоро да немаше промаршена теза. Значи све се потврди, бидејќи тоа не е мое, тоа е од науката. Инфектологијата е долго време наука, има своји правилности, има своји законитости. И е полесно кога ги знаеш останатите болести и правилности да даваш предпоставки што би се случило. Значи, во однос на респиратори веднаш послушаа колегите, меѓутоа за жал не послушаа за користење на антибиотици. Многу се даваше антибиотици за време на вирусна инфекција. Не се послушаа за давање на кортикостероиди, се даваше овај кислород премногу на пациентите. Така да поминавме во тој сегмент поминавме многу лошо.
однос на лекувањето на болните. Имаме многу висока смртност и на мене делуваше дури депресивно, што не најдов начин да некако допреме до лекарите да ги прифатат овие тези. Дури отидов, сега не знам колку имаме време, меѓутоа, сакајки нешто да постигнам, организиравме, не знам дали пратевте и трибини, две трибини на Zoom со голем број, дури самиот ги плаќав тие платформи, така да седна некаде околу 300 лекари и многумин од нив ми напишаа после дека следејќи ги тие ставови научни, нели, дека помогнале на многу луѓи и на многу овој пациенти фактички помина без некои компликации, односно им се спаси животот. Потоа, значи, имаше во светот една навивачка атмосфера за што повеќе да се, нели, негативно, меѓутоа да се потенцира тој страф и паника од овој COVID-19 пандемијата. И гледано од денешен аспект, мислам дека јас бев во право, дека неоправдано беше толкав страф. Ние фактички од всушност од панична реакција, од ненаучна реакција, мислам дека изгубивме повеќе животи и дека ако одевме согласно доктринарните ставови за другите вирусни респираторни инфекции, ќе поминевме многу подобро. И потоа да, излегоа овие вакцините. И за жал, кај нас не толку, меѓутоа во светот имаше колеги кои веднаш беа осудени жестоко, дури и мораше дека се антиваксери. Меѓутоа, ако се зборува критично за нешто што е ново, тоа не значи дека не го признавате. Значи, јас сум се вакцинирал додека работев на клиника секоја година од грип и сме имале вакцина која била солидна, која не штитела, која не сме се разболувале, која сме имале контакти со пациенти болни, и тоа е вакцина. Факт е сега дека значителен број од светското население е вакциниран. Меѓутоа, ќе видиме сега понатаму што ќе ни се случува. Кај нас некаде мислам дека 10-11% се од населението комплетно вакцинирани. И тоа е за мене сосема во ред. Во меѓувреме излегоа резолуции, декларации од Совет на Европа и така натаму, со кои исклучиво се настојуваше да остане право на избор на секој човек, така, да нема дискриминација, притисок и така натаму. Така. Ќе зборуваме за вакцините и за тоа, нели, оправданост или неоправданост на стравот да даваме малку податоци повеќе, бидејќи на луѓето им се потребни, ми се чини. Но за моменталната ситуација, ваш коментар, очекувано ли беше ова што се случи таков нагол пат од една страшна ситуација во која што имавме по 1000, како 1000, повеќе заболени, дојдавме до ситуација која што ни дава за право да мислиме дека е и крај на пандемијата? Па да, сега е крај на пандемијата, дефинитивно. Значи, повеќе од месец и пол, мора да кажеме дека и ланското лето ни имавме доста релаксирана една состојба, која на некој начин, може би, не знам која беше идејата, меѓутоа се држеше народот малку исплашен, и немавме минатото лето толку многу случаи, мислам дека се фабрикуваа малку случаи. И сега дојде лето, меѓутоа факт е дека во најголемиот дел од државите во светот веќе нема, долго време нема значителен број. Сега има одреден процент, тоа е прашање веќе на науката треба да даде одговор, дали тој процент на позитивни на PCR, нели, е можеби некаков нормален процент од многу број, огромен број на тестови, кои може да дадат лажно позитивни и лажно негативни. Значи, повеќе од месец и пол, мислам дека веќе немаме сериозни случаи, гледам и по мене, не се јавуваат, инаку имавме голем проблем, два пика имавме ние, октомври, ноември беше еден голем пик, и потоа март-април, каде што буквално и мене лично секој ден по 20 до 30 наши граѓани... Што беше прилично застрашувачки во застрашувачки, и тоа беше реално, и луѓи кои не ме познаваат, пишува и на Фейсбук, и на телефон, наоѓа и така натаму, и смртни случаи многу, и беше навистина страшно. И сега мислам дека се смири, гледајќи го процентот на луѓе кои примија вакцина во светот и во околните држави,
Меѓутоа, тоа што секако цело време го зборувам од почеток, ни недостасува скрининг, да видиме колку од луѓето имаат антитела. Не само што тие прележале, току голем дел од нив и што немале симптоми имаат антитела. И тоа понатаму ни е многу битно за да направиме стратегија што понатаму. Иначе, сегашнава стратегија е значи, добра за поединци. Нели? Некој сака да се заштити, така натаму. Меѓутоа, ако веќе зборуваме за вакцините, многу е битно што излегоа трудови во многу значителни научни списанија со огромен импакт фактор, каде што се докажа дека тие што прележале, без разлика дали имале симптоми или немале симптоми, имаат долготрајна заштита. Значи, таа заштита не е како што се мислеше на почеток од неколку месеци. Значи, во овие трудови се не може да се објави труд, ако не е навистина со сите параметри. Правени се коскени срцевини на голем број на пациенти. Значи, земана е коскена срцевина, обележувани и барани плазмоцити. И после ова 11-12 месеци, видено е дека тие плазмоцити се зрели, дека стварат антитела и така натаму, што значи, без разлика колко е нивото на антитела, тие што прележале имаат долготрајна заштита и тоа е како совет сите што сакаат да се вакцинират, а прележале да си направат антитела и ако имаат антитела, нема потреба да примаат вакцина. Насловите денешни се вакви, поврзани со COVID. Во август Македонија би можела да прогласи крај на епидемијата, но само ако трендот на опаѓање на бројот на нови случаи на дневно ниво продолжи со истата динамика колку периодов. Петличковски вели никош нема да има колективен имунитет против COVID-19. Друга изјава, колективен имунитет кај 85% од населението ќе не спаси од нови компликации. Како ги коментирате овие најави и имунитетот, дали можеме да го стекнеме на вистина? Па, вака сега, значи, не можам да сватам проценки заеднината на некои колеги кои ги даваат заедна состојба која, нели, прв пат се ева. Нели, од типот на, не знам, 15 октомври ќе имаме повторно бран или, или треба, не знам, 85%. Значи, мислам дека тоа е невидено до сега во науката. Свесно е, професор, дека сега вие случајно да кажете овде не чека нов бран и ќе настане паника. Треба нели внимателно си со такви изјави. Некој велат, на есен сосема сигурно. Да, да. Има... Значи, мислам дека веќе ќе продолжи овој тренд. Не гледам од каде. Значи, имаме сега некаква активност фактички во Азија. Значи, тој дел на Русија и тој дел на државите и нешто имаме во Централна Америка. Меѓутоа, останатиот дел нема нови пријавени, нема само 20 држави пријавуваат умрени од COVID. Што може да забележи, Бразил има проблеми и Англија ми се чини со тој Делта Англија, не видов дека има. Зборуваат дека опасност од новиот, како беше Делта сој, тие сојеви? Да, тој индиски сој го кажува, да. Меѓутоа тоа е нереално, научно не е потврдено. Всушност, ако сега ги гледавме, значи, Србија, Грција се некаде 35% вакцинирани, Турција планираат некаде до крај на летото сите над 18 години да ги извакцинираат, ние сме некаде 10-11% Албанија, Бугарија, значи, заедно со вие што прележале, мислам дека сме близко, до тој колективен имунитет, и мислам дека За вирусни инфекции, за горно-респираторни инфекции, некој процент од некаде 40-50%, мислам дека е сосема солиден да се прекинува тој начин на бран на ширење на вирусната инфекција. И мислам дека, повторно ќе кажам, ни треба скрининг. За да можеме, значи, требаше, многу лесно се прават, дали ќе земеме 1000, 2000, 5000 овај некакви групи да ги тестираме и ќе имавме основ да кажеме што не очекува понатаму. Реално е да ова заврши веќе, летово да заврши, повеќе да не се повтори. Бидејќи такви големи мутации во толку кратко време не се научно објаснети. Е, сега вие не може научно да се објасни. Вие говорите како професор со долго искуство, инфектолог, и кога ве напаѓа, вие говоревте со научни факти. Ми искажувавте научни податоци.
Ви пречи ли тоа и сметате ли дека многу влијание имаше во донесувањето на многу одлуки и многу влијание има и ненаучни факти или луѓе кои што не се од фелата влијае на донесувањето на одлуките? Ви пречи ли што ќе видите професор по математика кој што покажува криви и вели, а вака ќе оди ова и ова, како да е само статистика или не знам, во прашање нешто што не е поврзано со науката? Дали сметате дека тоа нанесе штета? Па мислам дека најголема штета нанесува ставови на доктори кои не се во таа област. Значи зборуваме, имаше многу колеги интернисти, хирурзи и така натам. Значи јас на еден колега му реков вака. Јас знам многу за бруцелоза. За хепатитите знам многу, многу знам, ги предавам, сум ги работел сме, меѓутоа не ми се тесна област. Не би се осудил да излегувам на телевизија, да кажувам ставови, освен ако не е нека образовна емисија за деца и така натаму, да кажувам ставови за болест која е во моја област. Тоа да зборувам ја за интернистичка болест, не знам за малигни заболувања, не знам за карциноми, не знам за инфаркти, мислам, е смешно. Излегуваат такви луѓи, мислам дека тие направија најголема штета, бидејќи тие луѓе се со свој рейтинг личен, професионален исто во својата област се на високо ниво. И тука мислам дека од друга страна ние немавме медиум кој беше критички расположен кон сето тоа. Ние имавме од време на време некој што, меѓутоа генерално медиумите ја поддржуваа стратегијата на фактички на СЗО. И за жал, ние не направивме наша стратегија, иако јас се обидов да делувам и на власта, се понудувавме, нудевме решенија. Од за мене неразбирливи причини, значи премногу сме поделени, во моментов сме премногу влезени во ровови, нели, мој, твој, наш, ваш и така натаму. И мислам дека за мене се уште неколку тези што ги сфорсира Светска здравствена организација и околу вакцините, значи научно не се објаснети. Значи СЗО излегува со спот, нели, каде што бара тие што прележале да примат две дози вакцини. Нигде во науката не е опишано да некој што прележал болест после прележување месец дена, два или три да прими вакцина. Значи најдобрата имунизација е прележување на болест. Така да такви некои тези, давањето на кортикостероиди, давање на сумамед беше од голем број на лекари на СЗО, нели, препорачувано. И иако имаше лекари како мене кои беа критички кон овие, нели, зборуваме од аспект на наука, меѓутоа бевме препокривани со премногу информации од тој тип. Така да тоа мислам дека направи штета. За вакцините започнуваме полека. Многу луѓе се плашеа на почеток од вакцинирањето. Дали тука Светската здравствена организација можеби ја, ајде да наречам, путна, ама некако кампањата залудна беше, бидејќи се чини антиваксерите беа помокни. Многу луѓе ден денеска се плашат уште од вакцините. Многу луѓе покажуваат видеа со магнети и слично. Мислам, како да се бориме против такво нешто? Вака сега, значи мора да бидеме, да пробаме да бидеме објективни и реални. Гледав податоците, значи не се тие антиваксери, значи луѓе кои викаат никогаш не би се вакцинирал се околу 20 до 30%. Што се малку. Да, но за мене тоа не се антиваксери. Антиваксери се они кои што велат дека ќе ви стават чип, да речем, и погрешни информации што дават за вакцините. Да. Меѓутоа имаме еден друг проблем каде што немаме ние, иако во тие резолуции и на Совет на Европа се бараше објективност. Тоа е многу битно. Значи медиумите и сите да, значи ако има несакани ефекти, медиумите се работи за вакцини кои се пристапот е нов. Нели како идеја работ, меѓутоа немаше научни, во научните трудови они има многу лоши показатели. Така да одненаш светот им побара унапред им плати да произведат вакцини. Значи тие вакцини мораше да бидат критични, во некои држави излегува сериозен процент на сериозни несакани ефекти. Што значи сериозно? Да речеме до некој период, сега не пратам, Хрватска имаше на 200.000 вакцинирани 200 сериозни несакани ефекти, значи од типот на мозочување, удар, да, сгрчување и така натаму, и 8 умрени. Значи на 1000 еден сериозен, тоа е премногу.
Тоа е премногу. Значи, веќе над досегашните принципи беа на милион вакцини еден да прими. Еден да почине, так. Тогаш веќе некако се прифаќаше како нели некаква овај колективна колективна жртва. Тоа што најмногу смета, тоа што најмногу смета, што на пример тој што ги протежира вакцините всушност е самиот ги негира вакцините, е барањето на тие што се вакцинирани уредно или тие што прележале да носат маска. Е сега тоа едно со друго не иде. Значи ако си прележал болест, ти после таа истата болест не можеш да се разболиш, имаш имунитет. Значи тука имаше некој овај понатаму се направи шаренило, значи со вакцини кои се чуваат некои на минус 70, некои на минус 10, повеќе не се прати. Тоа се многу битни моменти дали ќе имаме несакани ефекти. Ние бевме сведоци и понатаму ние бевме исто сведоци дека првите случаи нели што имавме смртни случаи што се вакцинираа во Ниш, меѓутоа гледаме дека после тоа застрејка нема или не добиваме информација дека има несакани ефекти, така да моравме да бидеме објективни. Тоа е еден од главните проблеми со вакцините. И тоа што класичните вакцини беа обвинети, нели Синовак и така натаму, класичните беа обвинети дека стварат премногу ниски ниво на антитела, што не е точно. Значи, стварат толку колку што им треба и они прават заштита. И тука имавме еден некоректен однос кон тие вакцини, се форсира некои поскапи вакцини и така натаму. И повторно ќе речам, мора да и кон тие вакцинирани мора да правиме сега и се пушти една теза и од СЗО и од некои наши видни доктори дека нема потреба се прави паника да се мерат антитела. Мислам дека е грешна теза, дека таму каде што треба и како научен труд, меѓутоа и поединци дека треба да се измерат антитела и да се пратат тие антитела, дали колку долго ќе обстануваат во циркулација тоа заштитно ниво, или дали пак тоа заштитно ниво е премногу високо, што исто така може да направи понатаму овај одредени проблеми во организмот, односно по здравјето на тој што ја примил таа вакцина. Денес имало трибина, токму на тема вакцинација и предизвици со COVID-19, една изјава само од Александра Грозданова, од телото да. За имунизација, вели во врска со овие вакцини Синовак и Синофарм, вели успешноста, безбедноста. Вакцината, вели, е доста безбедна и ефикасноста се движи помеѓу 56 и 78% се користат во светот. Втора доза се дава помеѓу 14 и 28 дена и така натаму, и така натаму. Дали е добар процент од 56 до 78 ефикасност? Сега, овај... Еве, тоа изјава денеска. Да. Генерално, мислам дека ако е така, не сум го така. Проверил тоа, дека тоа не е. Тој процент би бил низок. Низок процент би бил на заштита. Мислам дека би требало да се движи многу повеќе. Меѓутоа, уште еднаш ќе потенцирам дека кога некој ќе прележи болест или кој ќе прими уредно вакцина, да речеме против хепатит Б, значи ги прими овај сите дози, тој веќе нема да се разболи во период некој, период од 5 до 10 години и да има контакт со вирусот. Така да овие мерки да се комплетно вакцинирани, а да се овај вакви проценти и да мора понатаму на нели превентивни мерки да се ова сето тоа едно со друго не оди. Значи една е работата кога сакате како поединец да се заштитите. Меѓутоа по мене еве некаков концепт или совет за како држава. Значи, по мене, треба да се набават вакцини и да се веќе има доволно податоци кои се со најмалце несакани ефекти, да се одреди, да се направи скрининг колку имаат луѓе антитела, значи, уште колку ни треба да вакцинираме, да не трошиме вакцини на тие што прележале, значи, не е тоа трошење пари ако го правиме тестирање, да видиме колку ни требаат вакцини, дали токи од 500 000 милион, да ги набавиме тие вакцини, да ги имаме. И оној момент кога ќе решиме дека ни е тоа необходно да ги извакцинираме сите тие што треба да ги вакцинираме со една вакцина во некаков период, по мене идеално би било некаде септември месец да се направи тоа, за да може дури ако се оди со Синовак или овој со другите класични вакцини да се фати цела сезона до следното лето. Иако мислам дека треба да бидеме спремни и да ја следиме епидемиолошката состојба, по мене мислам дека
мислам дека со летово овај природно е да оваа пандемија веќе е завршена. Да не испадне сега, сте плашите ли како инфектолог дека заради тоа што имаме помалку помал број на пријавени случаи како да намалува целата таа опасност, да не се намали интересот на граѓаните за вакцина, бидејќи покрај се ово што го кажувате оние кои што не прележале да се вакцинираат е најдоброто решение. Да, меѓутоа мислам дека пак ќе речам како поединци може да се решат. Меѓутоа ако сакаме да направиме колективен имунитет мора да имаме стратегија. Точно кои групи или ќе одиме на целото население или сите што немаат антитела или кои ќе бидат и мислам дека тоа треба да го направиме во месец септември, до тогаш не очекувам, ниту па можеме. Гледате, ние имавме, сега сме негде 10% комплетно вакцинирани, значи тогаш кога овај фактички запре пандемијата кај нас новите случаи, бевме со 5-6% вакцинирани. Значи вакцината не е причина за прекинување на пандемијата. Може би колективен имунитет од прележани направи судар со сојот, или може би овај климатските услови, температурата која е неповолна за вирусот. Значи, мораме објективна стратегија да направиме. Да им кажеме на граѓаните да, не се плашите, сега не мора да се вакцинирате, или да, мора да се вакцинирате. Тоа мора да се направи врз база на вакви скрининзи, да видиме колку, мислам дека е голем бројот на еве мене што ми се јавуваат, кои воопшто немале симптоми, а имаат солидно ниво на антитела. Меѓутоа, ако некој има било кое ниво на антитела, тоа ми се јавуваат луѓе што имаат, не знам, над 10, над 15 единици на антитела и да ги терате да се вакцинираат, мислам дека е многу штетно. И една дилема да од ваш аспект, од стручен аспект, да ми расчистите и да ја расчистите на гледачите. Што е тоа што ни се случи со AstraZeneca на почетокот? Тој страф. И, нели, одлуката за граница до која ќе се вакцинират, над која нема да се вакцинират, иако во некои држави го нема тоа. Па вака, објективно, мислам дека од AstraZeneca стигна многу брзо, неочекувано, многу брзо после вакцината, сериозни несакани ефекти кај значителен процент. И тука, мислам, требаше да се, за мене беше многу грдо, да се пушти, ајке ги вакцинираме тие над 70 години или тие над 65 години, која и тие доволно преживеале. Сметам дека може би, беше воопшто да се прекине со AstraZeneca, така? Да. Да, сметам дека некои држави донесе одлука воопшто да се прекине. Тука има проблем со носачите, со тие аденовируси, мислам дека тука настанаа проблеми, бидејќи проблем на овие вакцини е како да дојдат до саканите клетки. Значи, AstraZeneca отиде со аденовируси, Спутник исто така. И тука имаше веројатно реакции, покрај тоа, значи, веројатно и некои од останатите овај механизми. Така да, реален беше бројот на тие што на вистина има несакани ефекти. И мислам дека требаше веднаш да се донесе одлука, да се прекине со таа. Таква поделба на возрастни групи, мислам дека е... Не знам. Да го заокружиме овој дел и потоа ќе одиме на уште две теми кои што ги предвидов за оваа вечер. Ме интересира, професоре, бидејќи навистина сега ми се мота во главата прашањето, произлегува дека колективниот имунитет стекнат по прележување на болест е најдобар. И најдобро ќе не заштити. Дали имаше судир во тој поглед, нели, на почеток скандинавските држави, Шведска, мислам дека водеше со обид да се добие колективен имунитет, беше критикувано сето тоа дека сите други се штитевме, како знаеме, умееме со затворање и се. Светска здравствена организација не знаеше точно да каже. Дали, што мислите, дали може би Шведска подобро направила? Дали на вистина може би така заштитиле повеќе луѓе? Апсолутно. Апсолутно да. И тука бев најмногу напаѓен, нели? Кога на почетокот, нели, мислам дека со правилно лекување ние не требаше да имаме повеќе од 1000 умрени, 800, не знам колку. Тоа беше, не знам кога сум рекол, значи луѓе, болеста беше тука, значи не можеш да речеш дека ја нема. Меѓутоа со вакво едно одлагање и многу неточни информации, значи информациите од живо, од доктори што права емисии во Шведска, од луѓе наши кои имаат доста во Шведска. Значи имаше многу малку рестриктивни мерки. Економијата воопшто не ја чепна, значи се одеше на работа. Они имаа малку проблем во старачките домови, меѓутоа они имаат помалце смртност по милион на жители, далеку
од нас. Со тоа што они сега си вакцинираат, меѓутоа дека они, нели неколку овај исто професори, ама не од, од таја фела излегува дека еве Шведска сгреши и така натаму. Мислам, една многу реална опција беше таја да всушност ние првичниот удар, тоа јас го реков на првите емисии, сега еве најавуваат дури за третиот удар дека може би децата ќе ги удри, нели? Првичниот удар не беше со такви овај драматични последици по здравје, значи имаше многу помала смртност. Така. Да не речам паниката, нели, Италија, ставање на респиратори, смртноста ја зголеми паниката кај докторите, инаку немаше такво брзо ширење и толку голема смртност. Значи, на тој начин ние сме користеле такви сознанија кога сакаме да постигнеме колективен имунитет со следење на епидемиолошката состојба. Нели, ако наеднаш болниците немаат капацитет, онда се затвора комплет. Ние имавме една состојба која имавме празни болници, празни оделенија, а имавме престроги мерки, така да само тоа го испролонгиравме. Повторно дојдовме, ама не за 4-5 месеци, него за година и пол, до тој процент од истиот колективен имунитет. Е, сега, знаете што, тоа е, за да му се верува на еден таков, нели, да речеме, ајде, експерт од таа област, навистина треба да има висока свест, да има систем на тоа јавно мнение, на јадро на интелектуалци, да рече со ладна глава, да, веројатно е тоа најдобро. Многу малце држави го направија тоа, меѓутоа, мислам дека помина многу подобро. И мислам дека ние сме една од државите кои поминавме многу лошо. И по број на умрени, и по зафаќање во економијата. Дали и колку имаше влијание целата оваа ситуација со ковид кризата на книгата која што овие денови излезе од печат? Која што еве овде се вика биолошки биотероризам, односно и биолошки војни, ја работите заедно со еден ваш студент кој што заврши и е сега доктор по општа медицина. Биотероризам и биолошки војни, имаше ли влијание, клучно ли влијанието од сите ови информации поврзани со корона кризата или? Па вака сега. Значи, да, беше некој подтек да нешто се сработи. Инаку во оваа книга нема спекулации. Значи, овај зборуваме со Стефан Коцев ја нели работевме, зборуваме генерално за можни све можни причинители. И мислам дека една книга која е најсеопфатна во светот, имавме на рака, имавме десетина книги со биотероризам. Меѓутоа навлеговме и во среден век што се случувало, не дека било биолошка војна, меѓутоа да речеме овај еве од житото од рш, нели, се користел во исхрана, имало голем број, дури 500 болници биле во свет, во Европа само за лекување од последици без да знаат, нели, што се случувало. Па отидовме кон сите можни овај причинители и со едно поглавје во, нели, што би можело во иднина да се искористи, така да можда тој во тој дел во тоа што би во иднина овај можело да се искористи како биолошка војна, некои сегменти можат да се препознаат, нели, евентуално и коронавирусот е во тие можни причинители. Меѓутоа, тука секако не може да се направи една биолошка војна без учество на медиумите, да се разбереме, без учество на кревање на паника, и така натаму, така да имаме еден историски осврт, имаме опфаќаме и овај делот од печурките и по мене мислам дека во книгава се дадени некакви препораки и до големите држави, бидејќи тука ние како една можен причинител, нели, гледаме што се случи со коронавирусот, каде што објективно ние имаме за година и пол околу 4 милиони умрени, од кои најголемиот дел се умрени од бактериски компликации. Значи, не се, од примарни пневмонии многу малци. Тоа замислите кога би се случило тоа со вариола вера, со карантинска болест која е со смртност помеѓу 30 и 70%. И по мене тоа е веќе опасност за крај на нашата цивилизација. Значи, таква една биолошка војна сигурно би довела до една тотална војна со сите расположиви средства, со атомски и така натаму, магнетни, електромагнетни, и би било крај на нашата цивилизација. Така да, делуваше да како една инекција, како еден подтик да се работи, инаку се работи цела година, оваа книга, малце е,
признавам дека е малку една година, меѓутоа актуелноста на темата не овај натера да малку одиме. Побргу и драго ми е што успеваме да млади колеги вклучиме во вакви проекти, бидејќи еден мој колега поранешен професор од Загреб една каже една многу мудра мисла, нели, за инфектологијата или за другите превентивни гранки, многу битно кои какви студенти ќе влезат таму. И тоа е многу битно за државата. По инерција кај нас најдобрите студенти одат на нешто што е модерно, тоа е кардиохирургија, кардиологија и така натаму, а остануваат послаби студенти во гранките кои гледаме дека се многу поважни. Нели, еден инфектолог со едно решение може да спаси милиони, стотици милиони луѓе, меѓутоа никој не го знае. Ако еден кардиолог пресади срце, тогаш цела држава, нели, главни вести се... Добива публицитет. Да, добива тоа. Меѓутоа е многу битно и за државата, нели, во таа превентивна медицина, и за жал ние оваа пандемија не е и тука стратешки не ја искористивме да сите слободни лекари ги запослиме, ги ангажираме. И тука мислам исто гледам еден овај голем проблем каде што ние сме веќе на залез на кариерата, каде што на некој начин треба нашите знања да ги пренесеме, да ги искористиме, меѓутоа се чекаат некакви административни пречки, има, нели, каде што, нели, ги водат лекарите како државна администрација, па треба министерот за финансии да даде дозвола и така натаму. Многу парадокси кои веројатно во иднина ќе не чинат многу. Пишувате во предговорот за медицината во целиот свет е важно од личните студенти да се пронајдат во превентивната медицина и спасување на милиони животи, ова што го кажавте сега. Сметате ли дека тоа ли е целта, да се обидете, да ги предизвикате студентите да не одат на атрактивност? Па јас се обидувам цело време и на предавањата да им влијам само доверба, да им кажам дека не е битно каде работиш, дали си во голем град или во голем центар, зависи генерално од тебе колку ќе се ангажираш и колку ќе постигнеш. Отворење светот има премногу информации, ако сакаш одредена област да ја развиеш, а медицината е широка, само во инфектологијата има повеќе од 150 болести, ние не успеваме да ги предаваме сите. Меѓутоа има многу области, габични инфекции и така натаму, паразити кои скоро да не ги работиме, а тоа се рачуните милиони луѓе во светот умираат годишно од тие болести. Така да добро е да сватат дека и лекариве кои завршуваат да не подпаѓаат под инерција на постарите колеги, бидејќи тие имаат искуство, меѓутоа пак науката со знанијата е сека и по младите студенти, бидејќи постарите помалце читаат, нели? А веројатно и ова пандемија со COVID-19 дава потврда на ова што говорите, колку е важна таа област во борба со вакви ситуации. Гледате што се случи во Европа, веќе па и кај нас, да речеме во Скопје, инфектологијата стана едносеместрален предмет. Кој нешто што ни треба. Отидовме во интервентната медицина, се инвестира и да, битно е да се спасат, нели, стентови да се ставаат, инфаркти да се спасат, мозочни крварења, голем е бројот, малигни заболувања. Меѓутоа, ние имаме голем број на болести кои во два семестра, ние во Штип, јас се изборив, имаме во два семестра и тоа во вториот семестар имаме и два часа, нели, неделно и повторно е малку. Дури во многу држави се укина, дури и кај нас во Скопје се укина во таа шеста година, оној практичниот дел што одна настава, немаат настава во инфективно одделение. Невиден парадокс, одат на нуклеарна медицина, одат на такви области, не одат каде што имаме всушност и без пандемијата, тони работата на еден матичен доктор е некаде помеѓу 70 и 90% со инфекции. Не мора да е пандемија, нели? Има епидемија, има ротавируси, цревни инфекции, грип, други респираторни инфекции и така натаму. Така да е парадоксално да овие гранки се запоставуваат. Вие сте во неколку наврати, специјалноста ви е таа и бевте и национален координатор за горнореспираторни инфекции, но и член на Комисијата за заштита од заразни заболувања. Од аспект на ова, еве, да го заокрежам овој дел и во последниот дел одиме со политиката во која што се активиравте и имате свои ставови и таму, но најмногу говориме за овие дел, бидејќи најактуелно е. Дали сме можели да очекуваме вакво нешто, како што ми се случи со COVID-пандемијата, со оглед на тоа дека пред тоа имавме птичји грип, свински грип и не беше толку страшно, и сите сега си присетуваат, аха, вариола вера кога беше или чумата кога била. Дали сме можели да очекуваме во време на ваков развој на светот, да ни се случи ваква пандемија? Да.
Требаше значи да може да се очекува, може да се очекува и мора да очекуваме. Значи ние мора да очекуваме. Значи инфективните болести некои од нив си имаат природна осцилација, ги има, так. Па се повлекуваат и ние мислиме нели сме успеале, меѓутоа тие ни се враќаат. Ние имаме повеќе од милион умрени годишно туберкулоза. Ние мислевме дека искоренивме туберкулозата. Да не речам за маларијата, пробува со години, со многу пари. ХИВ инфекцијата, не знам, по 20-30 милиарди годишно со разни програми. Значи, микроорганизмите, откриваме и нови микроорганизми, науката открива. Така да, проблемот не е проблем што се појави, проблемот е што многу не исплаши. И затоа беше оваа книга, нели, имаме примери ние каде што, нели, и во среден век ке им фрлат една умрена, нели, некое животно во замокот и овие бегаат, отвараат врати и бегаат, нели. Паниката е, нас ни направи проблем паниката. Стравот кој мораме да признаеме дека на одредени структури, дали се тоа фармацевски компании и така натаму, им донесе огромен профит. Огромен профит. Директните трошкови за здравство минатата година беа 6.000 милиарди. Значи, од кој најголем дел беше за COVID. Значи, на процедури и заштитна опрема, и лекови, и така натаму се исцрпија. Така да, таква една паника, ова е само предупредување, затоа беше целта на оваа книга да се имаме и во препораките, да се направат екипи на лабно, да си следат болести, да си... Сметите ли дека Светската здравствена организација ќе извлече, не сакам да кажам поука, меѓутоа ќе биде по-подготвена видина за евентуални вакви ситуации после се ова што не случува година и пол? Па не, искрено мислам дека Светска здравствена организација премина во политичка организација. Они имаат премногу запослени, со премногу високи плати, имаат премалку експерти и мислам дека таа организација подхитно треба да се реорганизира или да се направи нова. Вака, ова е показател дека имавме многу контрадикторни нивни ставови кои светот го чинеа многу. Значи, многу, 6.000 милиарди се, веројатно со многу помалце пари, со создавање на нова некаква организација или комплетно реорганизација. Значи, таму одеа почна додат по клуч луѓе, ај од оваа држава тројца, од оваа пет, од овие шест, и кои ќе видите, они всушност многу малци имаат вистински експерти. Место за струката, многу помалку од многу помалку од политичари. Значи, и тука во тие одлуки, дури имаше и во самите нив, меѓутоа нема надгласување каде што има наука. Значи, ако некој е експерт за таа област, мора да го слушаме сите, а не таму исто да се носи политички одлуки и така натаму. Токму затоа јас одлучив и да издвоиме политиката на крај, затоа што најмногу сакав да посветиме време токму на вашата струка, но сепак вие сте политички активен, кој беше мотивот директно активирање во структурите на ВМРО да помене, ваше политичко активирање, после еден извесен период во кој што не бевте. Па, вака сега, значи, мој став е дека предолго, премногу интелектуалци се тргаат политиката. Така да, веројатно, ако некои работи беа, нели, си функционираа сами по себе, веројатно, чудно е да некои, нели, професори тоа се уклучува во политиката. Меѓутоа, во една состојба во која сме доведени, во каде што по мене, мислам дека многу системи веќе ги доведовме до... Не зборам сега, еден систем не се уништува за 3 години. Значи, тие се 20-тина години системи од образование, од здравство и така натаму уништени. И веројатно, не гледам ништо чудно да што поголем број на луѓе остручени во својата област, да се вклучуваат во одредени области, да помогнат на државата. Сега друго е прашање колку, нели, политичките партии успеваат да ги користат тие ресурси. И за мене уште поголем проблем е, веќе го спомнав, преголемата поделеност. Јас негде директно во некој период од животот, и нек понатаму и индиректно, меѓутоа, сплет на околности, многу често бев близко до луѓе од политиката. Ваква закрвеност помеѓу македонските партии до сега немало. Значи, сепак имало некаква толеранција, сега буквално мислам дека многу ни смета и во однос на
политиката која градиме како држава со соседите, меѓутоа и во рушење на сите овие системи пред се на образование, здравство, правосудство, информатика. Сепак тоа најтешко ни оди да се намали тој јас меѓу македонските политички субјекти. Па, дури се чини дека во моментов дури има омраза, дури да. Неможно, дури еве несватливо да нели на времето имавме поделеност поднос за кој клуб навиваш, меѓутоа двајца браќа навиваш, значи тука немало навивам за тој заврши овој се живееме како што треба. Сега веќе нема. Значи сега веќе едноставно не те ни слушаш. Значи јас имав пример дури за мене несватливо за трибината. За трибините кои беа бесплатни. Ето што јас можев да речеме без проблем 10-15 евра за учество, тоа беа бесплатни. Имаше лекари кои коментирале не сакаа да седна на трибината затоа што не биле од таа партија. Значи, дури противник да ти, ако има нешто стручно да каже, е без пари во време на пандемија да го слушнеш за еден сад, нели беше пред се за лекување на бактериските пневмонии. Значи, зошто не? Несватливо доколку сме поделени и мислам дека некој авторитет во држава сепак ќе мора да направи обид да се обединиме во одредени витални теми, каде што секако мора да учествуваат и партиите со чисто нели национални од малцинствата предзнаци, каде што таму каде што е државен интерес, дека мораме да имаме некој минимум на црвени линии кој не може никој да го поминува. А ние тешко одиме до тој дел. Јас искрено не гледам надеж дека ќе се приближат во тие ставови нашите политички партии. Се надам дека вашиот оптимизам, не оптимизам, вашата желба ќе се остари. Гледам дека имате желба, нели да нема толкава поделеност, но па да, мислам дека имате ли оптимизам? Гледате се што ни се случува со соседна Бугарија. Значи, такви некои парадоксални... Да, тоа што мислиме дека никош нема да биде проблем, станува сериозен проблем. Да, меѓутоа е пресериозно. Значи, нивните заложби се дури нереални. Гледајте, дури несватливо. Дури несватливо. И ние доаѓаме во... Значи, они носат државни документи на нивниот парламент, нивната влада, и ние со самото тоа што преговараме, ние веќе доаѓаме во опасност, нешто мора да прифатиш. Значи, мислам дека во овој момент ни е најпаметно да... Еве, има интелектуалци, мислам дека и овој председател на државата, еве, да не испадне дека лошо го интерпретира, меѓутоа, ние не можеме да... Значи, такви институции се битни за очувување на тој на државното ткиво, значи ние не можеме да прифатиме секакви услови, секакви уцени и мислам дека нашата шанса е демократските сили во истата таа Европа која не уценува сега. И во истата таа Бугарија, видите што се случи. Нападот на македонецот. Гледате како драстични промени донесе во изборите во Бугарија. Исклучително затоа што нападна и нели господинот Бојко Борисов се ретерираше. Нели сватија дека таков напад, прво има голем број на овај во Бугарија македонци со потекло од нели бугари со потекло од Македонија, а второ има веројатно голем број на интелектуалци кои не се служуваат нели да прават штета на соседите. Сметат дека тоа е непродуктивно и не е добро. И има... Мислам дека да. И дека такви едни преговори, да речеме са, гледате, Кирил и Методи некаде периодот кога они веќе ја завршуваат мисијата, бугарите првпат доаѓаат 670 година нели на Балканов и тоа првите 150 години се таму во Добруджа. Значи во периодот кога нивниот цар Борис првпат се проширува, меѓутоа никогаш на овој дел нели на Македонија, и на Тракија, у тој период веќе мисијата на Кирил и Методи е завршена. И сега ние преговараме дали Кирил и Методи биле бугари. Значи, Кирил и Методи воопшто не знаеле дека постојат бугари. А тоа може да има страшни последици на сите држави. И гледаме дека нас не одбранија Словачка, Чешка и така натаму. Значи, шансата нас ни е во тој контингент на интелектуалци во Европа и на почитување на правата во истата таа Европска Унија, која не знам од кои причини не може, меѓутоа има најави од Кајнев од сериозни политичари дека вакви забрани, вето и така натаму дека ќе се реформираат и дека нема да функционираат. Професоре, еве ние сме на самиот крај на емисијата, некој е спровоциран од нешто да видиме гледач, забрате да го слушнеме и со финалните коментари полека ќе се одјавуваме. Добро вечер, кој е? Ало, добро вечер. Добро вечер.
Поздрав до гостина и до водителот. Поздрав Рака е до гостино. Ајде. Зошто са лекарите поделени во Република Македонија? Секој си има свој правец, еден со друг не зборуваат и не се ни погледуваат дори. Толку са поделени докторите, особите во Штип. Пријатно, убава вечер. Благодарам, пријатно. Еве, некоја перцепција на... Па, во право е овај гледачот. Има една невидена суета кај докторите, генерално докторите сме суетни. Меѓутоа, во овој случај каде што требаше да се почитуваат одредени доктрини, јас го прифаќам и моите сознанија се такви, каде што буквално и за своји блиски ми се ева некои колеги и одредена терапија, викат, не, таа терапија многу јака не ја давам. А добро, две недели ја лечиш мајка ти, и мајка ти е во псе полоша. Зошто сега нели не прифаќаш ова? Значи има една суета, да. Тоа е мислам дека затоа што дојдовме во една состојба кога ни еден авторитет не се почитува веќе во ништо. Нели стално се наоѓаат тие ботови, така ги викаат, нели наоѓаат стално од некакви причини сега да ти лепат други лепенки без да гледаат нели дали си исправен во тој став или не. Ние како луѓе сите имаме некои по некоја аномалија, нели? Меѓутоа, стручниот дел треба да се почитува тој што е негде, нели, највисоко или неколцина што се... Јас неколку пати потенцирав, многу малку, не сум само јас. Луѓе, меѓутоа, што работеле на акутни респираторни инфекции, пред се вирусни, со докторати што следели наука, се неколку држава. Е, сега дел од нив отишле во пензија, дел од нив не сакаат телевизија, не сакаат публицитет и така натаму, меѓутоа тие не се искористени. Ама тие треба да кажуваат ставови за вакви болести. Како што треба нели некој епидемиолог да каже став за заштита од родена болест. Не може хирург да кажува или кардиолог или не знам што. Како што кардиолог ќе каже терапија нели за висок притисок. Или како што некој овај, да речеме, јас го спомнувам професорот Карамфилски, многу пати голем придонес нели во субституцијата на јод во исхрана, тоа е многу битно. Значи, такви авторитети диктираат како ќе оди са. Не може некој што најмалку или по природа на нештата треба да послуша став, да не слуша или да не го спроведу. Дел суетата, како што велите, кој што постои во речи си сите професии, меѓутоа, може би дел и од таквите поделби е и целостната поделба која што ја споменавте. Да. И да, моето последно прашање, на вистина, имате ли оптимизам во себе дека во наредниот период може да дојме до таква ситуација, до некои нормални, по-коректни односи меѓу политичарите и политичките партии во држава. Па мислам и дека... И избори, и сите знаеме како се до тоа. Да, избори има многу. Нели, едни, други, трети, предпремени, редовни, локални и така натаму. И тоа некако се прифати со една преголема закрвеност. Иако факт е дека двете најголеми партии имаат најможен низок рейтинг во историјата, нели, собрано двата рейтинзе, мора да бидеме реални, се многу, многу ниски. Порано едната од било која дали ВМРО и СДС го имаат тој рейтинг, колку што го имаат, што е сериозна опомена за политичките партии и за мојата. Јас не викам дека и кај нас идеално, меѓутоа, од друга страна, независните медиуми се многу битни, мислам дека ние ги немаме. Мислам дека сега можеби ќе видам, меѓутоа затворањето на А1, затворањето на некои такви медиуми кои беа критички кон власта. Не е важно кој е на власт, так. Ама мислам дека тоа е коректор на власта. Сега ние такво нешто немаме. Внатре во партиите исто така немаме критичност кон потезите кои ги прави нели одреден функционер партиски. Се надевам дека некој од ние имаме се уште овај политичари со рейтинг од минатото што били, мислам дека треба да не се повлекуваат во рови, да застанат, да излезат, да спремаат одредена доктрина која ќе ја понудат или некои од новите политичари, која партиите би морале да прифатат, реков сите релевантни партии и тие што се помали можат да имаат своја идеја, не мора да бидат парламентарни партии. И се надевам, иако мислам дека е многу тешко, меѓутоа, мораме први да се одбраниме од овој удар, всушност што ни го нанесува со уцени, всушност генерално
Европска Унија е таа што сега... Луво, реко, ще треба да се надеваме на демократските сили во таа Европа и во таа Бугарија. Они чекаат од нас. Значи, ако ние речеме, да, добро, луѓе, вие договорите се, ние уцени не сакаме, ако мислите дека... Мислам дека големи симпатии ќе имаме и многу брзо ќе имаме поддршка. Меѓутоа, кога они гледат дека ние прифаќаме, преговараме, онда... Не знам, веројатно по инерција почекуваат, иако беше исто и за преговорите со Грција, нели многу од европските политичари вика, па вие преговарате. Значи, кога преговарате, мора да нешто попуштате. А ние сега сме доведени до такви некои граници, да кои што год да попуштиме, веќе е загрозено, да не се лажеме дека ние не сме загрозени. Не многу одамна во историјата, десетина века не се ништо, на овие простори беше Тракија, беше Илирија, беше Дачија, остана само Македонија, тие големи држави. Така да гледате, се претопија, тие веќе не постојат. И е сериозна опасност и ние мораме да сватиме од друга страна, мораме да имаме поддршка од научниот дел во светот, од историчари, археолози и така натаму, каде што објективно, еве, кажав еден пример, значи, за како лесно се вртат работите за нешто што не постоело, нели, или да речеме Византија, која како термин се појавува првпат 17 век, воопшто како термин, а сега во историјата е целата испреплетена Византија. Се надевам дека прогнозите ќе ви се остварат во врска со завршувањето на пандемијата и во врска со покоректни, понормални политички односи во држава, што е многу важно. Мислам да, дека ке мораме, јас не се сметам за политичар, меѓутоа сакам да делувам, да влијам, дека тој што може да придонесе било кој не треба, ние сме мала држава, не треба да се ништим еден со друг и час поскоро мораме да го сватиме тоа и мораме и на дело да го покажеме, не само да го сватиме. Ви благодарам, професоре, за гостувањето во нашите. Ви благодарам јас на поканата. Почитувани гледачи, тоа беше Што мисли народот со професор доктор Вело Марковски, инфектолог. И многу повеќе говоревме за овој дел, но слушнавте интересни ставови во врска со политичкиот момент во кој што ги кажа своите мотиви за да се активира. Се надам задоволни сте од оно што го слушнавте. И се разбира, во следна прилика повторно ќе биде наш гостин во наредниот период. Секош има за што да се разговара. Нови знаења Што мисли народот веќе во среда. Имајте пријатна вечер.